Кој е вистинскиот ден за празнување и за обожавање на Господа? Е прашање кое верувам и вие го поставувате. Според Библијата, веднаш да ви кажам, почитувани пријатели, дека седмиот ден е сабота. И самиот Исус Христос тоа го правел, односно во сабота тој одел во храм, во храмовите, во црквите. Кога ја отвараме Библијата на почетокот, Мојсей ќе запише дека Господ го создал светот за шест работни денови, а седмиот, вели, го посвети. Седмиот ден е саботата, драги мои. Во четвртата заповед, во Втора книга Мојсееве, во 20-та глава, може тоа да го проверите, кај што пишува: „Шест дена работи, а седмиот ден е сабота. Одмор Господов.“ Ако сакаме да бидеме и денеска вистински Христови следбеници, тогаш треба да го следиме писмото, односно она порака што ја наоѓаме во Библијата, во Светото Писмо. Исус Христос тоа го покажал и на дело. И самите апостоли, после Христовото заминување, ја прифатиле саботата како седми ден за празнување. На жалост, денеска има една голема група на христијани која ја празнува неделата, според наводно Христовото воскресение. Да, Христос воскреснал во недела, но тој е работен прв ден во седмицата. Исус можел и во сабота да воскресне, меѓутоа тој би го нарушил саботниот мир. Така да денеска, ако сакаме да бидеме вистински Христови следбеници, тогаш да го следиме Христа и во празнување на саботата како седми ден посветен на Господа. Ви посакувам секое добро и се гледаме во наредната порака.